Вртењето на бебето е првото големо моторно движење кое што вашето бебе ќе го направи. За да помогнете на бебето да се научи да се врти само, поставете го бебето на грб, однесете ја раката 90 степени во рамениот зглоб или над тоа, свиткајте ја другата нога и постепено водете го бебето кон положба на стомак. Кога ќе дојде до средина, префрлете ги рацете и насочете го бебето кон долниот колк. Со ова, бебето само ќе го активира грбот, ќе ја крене главата и ќе дојде до положба на стомак. Најчесто, за кратко време, бебињата учат како сами да ја извадат раката. Кога бебето само ќе дојде до положба на стомак, тоа многу повеќе ужива во времето поминато на стомак. За да му помогнете на вашето бебе поскоро да научи да се врти, можете да користите една мала топка. Го поставувате бебето на топката, во положба на стомак, и оттука правите движење на една и на друга страна. На овој начин бебето ја активира мускулатурата на трупот, ја држи главата и учи пренасочување на тежина, што е неопходно за тоа да научи да се превртува. За бебето да научи да се врти од стомак на грб, потребно е тоа да ја префрли тежината на едната страна, ја виткате ногата кон горе и му помагате на бебето да се префрли. Можете да го научите вашето бебе да се врти со оваа интересна игра. Го поставувате рачето на бебето над вашата нога, а вашата нога е лесно поткрената на страната на која што лежи главата на бебето. Потоа го фаќате бебето за едната нога, ја кревате горе и го водите во вртењето. Чекате бебето само да ја активира мускулатурата и да започне да се врти. Потоа ја фаќате долната нога и повторно го вртите бебето. Истото ова го повторувате и на другата страна. Секогаш побарај помош и поддршка. Мама, не си сама.